Прилеп, шести ден е на протести. Прилеп не одстапува од она што го зацрта. 3.500 денари линеарно за секој пензионер. Ние во Прилеп нема да одстапиме и ќе превземаме поригорозни мерки. Утре најавуваме, еве нека слушнат цела Македонија, сите пензионери, Прилеп и Прилепско, Долненска општина, Кривогаштанска општина, сите што доаѓаат овдека се подпишуваат, ги водиме евиденциите, колку сме секој ден, треба да бидеме побројни и побројни. Значи, за утре најавено ни е блокада на раскрсницата кај Градска во 9 часот, потоа продолжуваме до кружниот тек на влезот од Прилеп и тука, не предвар, на кружниот тек кај Солидност, тука, значи, постојуваме пола сат и после се разидуваме мирно. Денеска имаме подписи кои што ќе одиме понеделник за Скопје во 8 часот се тргнува. Одиме, значи, со обезбедени само 3 автобуси од нашето здружение на пензионери. Значи, тоа се 150 души. А ние во барањето дадовме 6 бројка, тие ни одговорија со 3, затоа што не можеле фазла да ни дозволат. Во ред го прифаќаме и тоа. Ние сепак мирно и достоинствено ќе му одговориме дека нема да заприме. Синојкешната изјава, не знам дали сите ја следевте на председателката на пензионери, кога ја прашаја дали ќе не поддржи, затоа што цела Македонија ќе доаѓа, таа им рече не категорички, јас штрајкувам, ама со работа во канцеларија. Се прашувам, за кого работи? Ако работи за нас, треба да биде со нас. Нека излези, значи, пред нас и нека ни кажи, нема од што да се плаши. А линеарното зголемување може. Од кој ќе го зголемиме линеарното 3.500 денари, после ќе одиме со урамнуловки на најниската плата и изедначување, односно ќе бараме една просечна, односно минимална пензија. Можеме да имаме минимална плата, ќе имаме и минимална пензија. Таа ги спомна околните држави. Значи, дали се запрашала колка ви се нивните пензи и колка ви се скапотиите на нивните пазари и во нивните маркети? И јас, кога вчера поминав во маркет, само информативно за денеска да имам, видов луѓе катастрофални цени, високи, каде што ние овде, кај што сме собрани, не можеме да си приуштиме да купиме нити краставички, нити домати, нити лубен, лица не доаѓа предвид, тоа е луксус веќе за нас. Млекото кое што е необходно и јогуртот за пијање на лековите, лекови покачено, буквално се е покачено. А нашата председателка вели со 6% да се задоволиме. Ве молам, дали 78 и 6% има некаква споредба? Дали може тоа да го споредиме? И дали може ние да таја кошничка што е потрошувачка, што е вади статистика, од 46.000, колку беше овај месец, точно не се сеќавам, дали овие пензионери, кои што имаме по 4 члена, или 5, или 3, можат да издржат со 10.500, 12, 13, 14 и така натаму. Значи, мора да ни го удоволат барањето. Првен 3.500 линеарно за секој пензионер, а потоа ќе одиме со минимална пензија. Иритира тоа председателот што дозволи само 3 автобуси. А да му кажеме на председателот да се откажеме од тие 130 денари што му ги даваме за тие автобуси, од нас ќе биде автобусите. Не се ни од мајка му, ни од татко му, ни негови. Е па ќе видиме како ќе функционира внатре. И то, ако продолжи вака да се однесува, и то ќе го направиме. 130 денари што ги одделуваме, нема да ги даваме. Па да видиме дали ќе ода на екскурзи, дали ќе се шета, дали удобна на фотеља малку ќе одлепи од газо да стани овдека, во очи да ни се испули, па ова веќе сите граници ги помина. Тие 130 денари за што се? Па ги одделува за евака, за помош на пензионери, за автобуси, ама ние ништо немаме видено од тие 130 денари. Да,
Страмота е ова што прав. Страмота. 78%, 80% ќе крена пензите. Реко ќе разгледаме, испија, појче ништо не постои. Готово. Се сомлето. Сега за нас 16%. 16%, дали не е страмота 16%. Зошто да крена нашиве 80, тие 16% да видиме. 16% на 60.000 да земам, сакам. Ама немој 16% на 12.000. Колку е тоа? Зна да множа да дела нешто, знае ли се или поима нема. Не сам, и треба да застанеме да се мени раководството. Доста е со овие. Си шета, автобуси, секој автобус, зеле микрофоно, каче ги пензионерите, по 2000, по 3000, тој шо го прочитал список го зема. Доста е, доста е, да се разберем еднаш. Треба се то менувај. Од Ладо Петлици, од председател овдека нашио, таму горе кој се, аз не ги знам, не познам кој се, се то треба да се мени. И да тргне еднаш, доста е ова држава, изедоја. Ја изедоја. Во името на сите пензионери кои работеле, работничката класа, сакам да кажам дека нема никој редослед едноставно на пензите. Јас сум 12 години пензионер, ја земам пензијата од мојот покоен сопруг, али со 70%. Дали тој не работеше 32 години, работеше и никогаш не ја зеде она пензија што моите деца остана на мој грб, сирачина, и кој ги гледаше. Ниједна држава не се зазеде бидејќи моите деца завршиле школу. И сега, дали мојата пензија некогаш со мојо работен стаж дојде иста? Да. И затоа денеска сакаме да одиме до крај, да се покачи пензијата, бидејќи минималната пензија не ги задоволува нашите домашни потреби. Ни во ниједна продавница или било каде да појдеме, во ниједна установа не прашуваат колку пензија или колку плата земате. И затоа сакаме да има покачување на пензиите, бидејќи сите сме една уста, имаме, фамилија имаме, сите сакаме да ги задоволиме своите потреби. Еве дојдов на тие години, што ни требаат и лекови и други потреби, и затоа ги молиме представништвото, кој го представува пензионерството, да се загрижи, а не председателката, не сакам да ја именувам, што рече, не ве поддржувам, не излегувам на улица, ќе седам в канцеларија, бидејќи јас сум работела, и јас сум работела, господине, али господиќо таму. Само работава е да дојди, да имаме сите една минимална пензија за пристоен живот, да ги задоволиме нашите потреби. Барем, како што еве се на ниво на Републик, 3.500 за до 15.000 да се покача по 3.500, а после 16. Така би дели на ама работава е, зошто со 10 до 15.000 никако не се живе. Нека не се лута на пензионерите, што и бара своите права и што бара ова не просиме. Тоа не е заслужено, така досудиле. Нака се лута на оние што решие 78 платите да му се крена. Собранието чутеше. Против тоа, против насилството. Да не понижува. И ние сте луѓе од крв. И зато бараме да се освести ова власт. Оти ние сте тие гласачите. Они не се. Ви благодарам, толку и.